Добар ден, добар ден на сите. Вие добро ни дојдовте, а ние добро ве најдовме. Да не биде сега од каде дојдовте, да не дојдете. Не, не, ни случајно тоа било 41-ва. Сега никако не. Иако и понатаму некако слабо се разбираме со Бугарите, ама тоа е уште еден доказ че говориме на различни јазици. И бидејќи тие не ни го признаваат јазикот, ние затоа им покажавме заби. Браво, не само да критикуваме, еве и да пофалиме затоа што им покажавме заби. За јазик и идентитет не се преговара. Точка. Две точки. Три точки ако треба, ама не се преговара. Е, сега, тие веднаш реагираа, го спуштија гардот и рекоа: „Чекајте, чекајте, не не разбрахте убаво.“ Е, пак не ги разбравме. Значи, ние не говориме за това. Ние говориме че само вие создавате држава на антибугарски ставови. Кои бе антибугарски ставови? Сега знам, имам чуено за антички ставови, имавме, ама антибугарски не се сеќавам, не знам. Е, додуша да, имаше онаа растурена си како бугарска скупштина, да. Ама добро, имаше и развиен си како албанска индустрија, и должен си како грчка. Па тие не се наљутија? Не. Па нема љути, што е само шега. Ама добро, ако треба, еве ќе реагираме со анекс на договорот, ќе додадеме. Значи, нема веќе да биде растурена си како бугарска скупштина, туку ќе биде растурена си како македонска сарма. А? Ете, и нема љутиш, нема, убаво звучи, а и, бога ми, убаво мириса, време му е за сарма. А, мора да пробаме овие денови, готово е, стасано е се. Не мора да има кавга, велам, и не мора веднаш да стои замерка, како што ми замерија мене за онаа песна за обратните, за Канчо де, дека сум ја измислил. Не е точно. Значи, не е точно. Јас имам чуено дека таа песна е пренесувана од колено на колено. Значи, на две колена за една червена. Ту! Устата да ми се исуши. Јазикот не го даваме, ама устата да ми се исуши што реков така. И тоа не било така. Не е точно. Ќе реагираме и тука со анекс на договорот. Зашто не било така? Еве, нашите стари ќе потврдат, на времето тие оделе во Бугарија, оти компотот и слаткото таму биле евтини. И земале оттаму. Ама бидејќи тогаш платниот промет не бил на ова денешно ниво, да не чуе чичко им Сталин, подоцна тие праќале бугарки, инкасаторки, да наплаќаат за компотот и за слаткото. Ете така било. И прашувале: „Ти бе, колку слатко?“ „Ау, сестро, еден пуд слатко, еден пуд.“ „А, нема, сестро, брат за брат, слатко за пари, една червена.“ И сега веднаш за компотот да наплаќаат. „Ти бе, колку тегли?“ „Ја, две тегли, толку мога, две тегли, две червени.“ Ете така било. А како ќе биде денес во Нема љутиш, ќе видите сега. Треба да направиш список што сакаш да ти донесе Дедо Мраз за Нову годину, Бобане. А, тате, па ја у школу иду, не верую Дедо Мраз. Кад ќе се погоди куде у аленога да се падне и паре, тој му дојде како кец на десетку, што би кажале коцкаришта. Муже, што е овој? Што најде ја у телефон? На кога си пишуваја? Оди вамо да разговарамо. Ама не ме слушаш кад ти збор. Значи, кажа ти убаво. Ќе се дотераш како кум за на кршчевку. Исто толку паре ќе понесеш и ќе купиш цвеќе. Гледај, не шляпај глупости. Највише смртни случаи у Европа има од алкохол. Баш ме брига мене за ту Европу, чули? Имате малку простор? Со Торе Смарт Меликони можете лесно да ги споите машините за перење и сушење со универзалната кит преграда. Смарт верзијата има полица на извлекување со осум заштитни подложки и 6 метри ремен за сигурност. Компатибилен е за сите стандардни и слим машини. Производите на Меликони се произведени во Италија, а вам ви се достапни во Нептун и Сетек. Природни, здрави, млечни. Најдобрите производи на Бучан Козјак, сега препорачани од Здружение на педијатри на Македонија. Бучан Козјак, следи ја детелинката. Дали некогаш сте се запрашале што се случува со вашето тело кога го хидрирате со Визијана МГ 290? Благодарејќи на високото ниво на природен магнезиум, таа благотворно делува кон вашето срце, мозок, дигестивен систем. Делува кон вашите нерви, коски и мускули. Смирува, релаксира и помага за мирен сон. Повеќе магнезиум значи помалку стрес, замор и депресија. Визијана МГ 290. Премиум грижа за вашето тело. Арис де Грас, сега во две нови верзии, под контрола на италијански технолози. Неодолив вкус. Овошен допир на природата. Сано. Бобане. Бобче, сине, ајде стани. Не стануј, рано е, тате. Бобче, сине, ајде стани, не е рано, како рано, 7 сат, доста е спање, бе, синко. Тате, не е доста. Денеска е неделја и немам онлајн настава. А, Бобче, неделја е, немаш онлајн наставу, ама имаш работу, Бобане. Тате, ти имаш работу, ти стани. Ја иду у школу и што ќе работам? Како што ќе работиш, треба да се направи список, Бобане. А, тате, ја више список не правам. Прошли пат кога прави список за чистачку, за ходничку струју и за оџачара, комшија, тате, ки брит љути. Ама зашто се љути и на кога се љути, Бобане? На тебе највише се љути, а нешто и мамо го спомнувава, ово, оно, не, тате. А, добро, тој било прошли пат, треба да направиш список што сакаш да ти донесе Дедо Мраз за Нову годину, Бобане. А, тате, па ја у школу иду, не веруј у Дедо Мраз. Е, сви деца веруја у Дедо Мраза, ти не веруеш у Дедо Мраза. Зашто? Затоа зашто саку годину ме лаже. Е, лаже. Па лаже бе, тате. Ен пут ми обеќа куќарку за кутре. Втор пут ми обеќа кош и излажа. Трети пут ми да... Ама добро, добро, так излажа е, више нема да лаже, Бобане. Тате, да ти кажам право, ја и не веруј у Дедо Мраз, пошто знам дека Дедо Мраз си ти. И мама кажа да чекала ти нешто да направиш и ја не би се родија. Абе, мајка ти многу па разбира, па. И што го слушаш ти мајку ти она што збори? Него да те забрави га список и Дедо Мраза га забрави. Да дадеш од твоју касичку на заем на татка ти 600 денара? Уствари, дај илјадарку, па ја ќе ти врату кусур. Ако ли? А, тате, комшо ми и тој кажа дека на попа, на швалерку и на жену се давав тачно паре, пошто никој не враќа кусур. Ами тај твој комшо ти многу разбира. Што не си гледа у негов двор, бе? Што не си го работи негово башчу, бе? Да, и тој кажа дека он ако не ти помогнае длибоко да го уздриља башчу, и тој не си би способен да направиш. А да зему ја на тога чо комшу ти да му га скршу ашов на пола, па да га виду так што ќе збори и што ќе работи. Добро, забрави га Дедо Мраза, забрави га список, а стани, од касичку да даеш 600 денара. Ајде. На некој женичко мрдае во опаш. И сега муж у дома, како да отиде куде комшо. Вика, муже, ја ќе идам до комшо да потражам аналгин, боли ме глава. А вика, жено, имам аналгин. Е, добро де, нешто ми вруќо, ќе идам да му потражам парацетамол. Вика, против температура. Па има и парацетамол. Добро, ќе идам да земам од njega хидрометомоц. Е, ај, оди, оди, тамо плесните се јазик искршиш, вика. И ја милицаец после. Што работиме, бе? Не, не е глуп, само не му текнуе. Овој ти е право пресипување од шуплје у празно, бе. Па оние на Голи оток боле прошле што чукале камен без везе. Камен, однеси га там. Ај сега врати га овам. Ај, Не бе, густа вода па да го процеди. Може да има некоја златна рипка да му исполни желју. Низ решетке да го фати. Тој у Куманово имаше една девојка, вика се го златна рибица. Зашто? На сите мушки исполнила желју. Жена му на овога: Муже, што е овој? Што најде ја у телефон? На кога си пишуваја? Оди вамо да разговарамо. Чекај, мори да завршу работу. Добро, слушај, заврши работу и дојди, та ќе се разберемо. А на работу никад крај, брат. Избраја убаво работу, гледај, кај ќе заврши. На работу шефкот ќе ти каже: „Еј, имам едну работу, само ти можеш да го завршиш.“ Знај, не е наше друго будало. А будала што му викала на шефа: „Шефе, слушај да ти кажу, ти ако не ми качиш на мене плату, ја не можу да се оженувам, кој?“ Хе, кого ќе ми викаш фала еден ден за тој, леле, леле. Не си свесен. Комшиска работа, бе. Оди над да пресипу куја комшо, чекај. Комшиска работа, вика: „Комшо, кој беше пасворд за вифи?“ „Не може, бе, не ти кажу, уведи си и ти.“ „А нели може?“ „Добро, нема проблем, комшо, ќе ти притребам тебе Славе за столица.“ Чекај, чекај. Столица за Славо, валјда? Не бе, а Славе и ја, кој ќе ги носи столице? Нели од оние агенција се јаља за услуге, квалитет, ово е, не? Тие досадни. И врр, ѕвони на телефон и викам: „Ало, добар ден, господине, дали користите интернет? Чиј интернет користите и како сте задоволни?“ „Ја користам интернет од комши, да ти кажу право, многу сум задоволен. Додуше, при крај на месец кад не плати тој, али за 2-3 сата реши човек, снајде се с паре.“ Аздисан. Уален е синоним за размазен, па смрди, и значи васпитан без изграден осеќај за самосталност и одговорност. Аздисан па е глаголска придавка, збор без акцент и е синоним за раскалашен, распуштен, разуздан, сас изгубен пристојност и означуе вишак на нешто што твои родитељи или баба и дедо га сматрав за потребно у твој развој. Обично луѓе аздисуев од паре. Кад ќе се погоди куде уаленога да се падне и паре, тој му дојде како кец на десетку, што би кажале коцкаришта. Не се секирам што е болан, ќе оздраве, него ми е мука што ќе се уали па ќе смрди и после ќе тражи преку леб погачу. Види га, нов мотор купија, на куќу камере поставија, базен му у двор, а џип у гаражу, од паре аздисаја. Кафич некој. Нели, они работив касно сак, 2-3 сат ноќе. Здраво. Здраво. Ја, Драган, она вика, Јелена. А, слободна ли си? Она вика, не, не сум слободна, зафатена сум. Е, зафатена. Па знам те од Фејсбук, па на Фејсбук ти пишуе дека си слободна. Она вика, да. Па и на автобус пишуе ласта, па не лети. Е, сак ми текна. Што направи синоќка со оној топ женско? Не ме потсеќа, бе, ништо што направи. Ај, а што потенцијал имаше. Их. Па ја тој ти зборував. Еден потенцијал, едни груди, една задница. Како може такој да бутнеш? Ни па ајде. Е, па ајде, ама не ме слушаш кад ти зборувам. Значи, кажа ти убаво. Ке се дотераш како кум за на кршчевко. Исто толку паре ке понесеш и ке купиш цвеќе. Е, туј го зезнамо работу. Све те послушавам, околу цвеќе го зезнамо работу. Абе, како може да го зезнеш работа околу цвеќе? Ти што му купи, бе? Руже, карамфили, што? Не, вештачко. Абе, како вештачко цвеќе ке му носиш, бе? Како? Абе, вештачко цвеќе ни на гробишта не се носи више. Абе, па гледам на њума све вештачко, вештачки груди, вештачки кукови, вештачки уста. Па викам, валјда и цвеќе вештачко ќе му се свиѓа. Е. А иначе грешка си да ти кажам. Носив још на гробиште. Ја од таму га зема. Ете, ја овој пат ќе ви кажу што тој на мене тате све не ми е кажаја и ја, ете, не сам знаја, кад тате не ми кажаја. Па, не мож да знам, ама, ја ербап, сега не само новине, него и интернет има. Па кога што занима, а мене све. И ја седну такој читам, читам, читам и прочитам оној пат дека интелигентни луѓе, уствари, седив до касно навечер будни, зашто многу размислувале, и дека на нима не ги требало многу сн, како на нормални или, не дај Боже, ненормални или глупи луѓе. Ете ти, не сам знае. А ја цело време мислу дека ме мучи несаница, кад оно да ти биде интелигенција. Па не сам знае, откаде да знам, кад никој не ми е кажае. Е, и исто такој не сам знаја дека река Кумановка, ова е бре што тече кој од нас у Куманово, била најтопла река у цел свет. Ја, да, зашто у њума имало највише фрлени шпорети. Е, и тој тате не ми е кажаа, а што се вика, бре, те туја пред нос ми било цело време. Е, оно, додуше, и уста су ми пред нос, па ја па не ги виду. Е, едино такој како чурилца, ако ги направи, ја. Е, такој виду ги, ама малку, малку, што се вика оно, бре, те како искача. Тој што ти е пред нос, најмалце можеш да га видиш, а не би требало да е такој. Е, добро, додуше, оно, можеш да га видиш на огледало, ама тага па можеш да се уплашиш, зашто може и себе да се видиш. Е, тоа е лошо. Иако, оној пат една жена у Скопје кад беше, такој од прозор, загледала се у мене, па кад е викнала, бре, на куде мене? Преубав си, еј! Ја се врту, а бре, у мене гледа. Што се вртиш? Ти си најубаво нешто што сам видела до сега. Ја па се врткам, такој чуду се што ќе праву, врткам се, гледам лево, десно, кад да виду табла, пишуе Бардовци. А, жено, мислу си, ти од овдека нема да искочиш још дугачко време. Ја. А, и овој да ви кажу, и овој не сам знаја исто. Дека Ајнштајн кажаја дека женска главоболја е релативна. У еден кревет гу боли, а у друг не гу боли. Е, и за крај, да не се чудите, и тој дозна, а верую не сте знали и ви. Зашто е променет укус на бурек и на кебапи? Па затоа што сега почнасва луѓе да ги миев руке. Ете, затоа е. Смирува, релаксира и помага за мирен сон. Повеќе магнезиум, значи помалку стрес, замор и депресија. Визијана МГ 290. Премиум грижа за вашето тело. Во комплекс Етно Село, тотално уживање во оригиналните етно специјалитети и релаксиран амбиент видливо симбиотичен со живописната природа. Во Етно Гарден, гламурозни венчавки и свадбени веселби како од најубавите приказни, ускладени со фантастична комбинација на комплетни услуги за незаборавни спомени. Комплекс Етно Село. Посебно добри на свој начин. Неодолив вкус. Овошен допир на природата. Сано. Кога квалитетот е вечен и трендовите се следат, кога се работи со љубов и се внимава на секој детал, кога довербата има цврсти темели, вие секогаш ќе го најдете совршеното парче мебел во Махагони, распространет на 1000 метри квадратни во населба Доброшане во Куманово. Не само што се држиме до нашите ветувања, туку и се трудиме да ги исполниме вашите очекувања. Ве очекуваме во Махагони. Оп. И уште една од оние што све се разбира у спорт. Ама еве одбиву се од главу. И ова е разбира, боже, спорт. Е, она не може кош да погоди, а не па да га погоди дечка за кога ќе се одаде. Само вика, ќе ми бидеш муж ти. И увек погреши. А не уме да га погреши онога што има најново БМВ. Нека на прво га погоди. Мамо, мамо, ај погоди што има ново. Што? Еден сака да се одаду за njega. Па што чекаш, мо, ништо не се одадеш. Како, море, мамо, толку брзо да се одаду, па још не смо се запознале. Одавај се одма, ќерко, немој да те запознае. Ако те запознае, тој те не зима. Одбојкарка од Македонија се одавала. И нели на свадба ги викала овие од тим. Нормално. И кад га фрлјала Бидермајер, 3,5 сата не дозволиле да падне. Но, вуј, знаеш ли која дисциплина вуј е омилено, оној, специјалност? Две. Скок у даљ и трискок. Да, да, прво скокне до шваѓера, па направи троскок, оп, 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 до беќара и на крај се врати куде муж, ама тој само да се пресоблече у совлекувално. Врати, врати. Дома го викав бумеранг. Зашто? Три пати се одава и се враќа дома. Кад смо куде спорт, знаеш ли бе ти дека светски рекорд у скок у даљ е поставен у Куманово? Не, нема грешка, баш у Куманово. Добро, не баш у Куманово, у кумановски села. Е, сакме се убеди. Абе, озбилно. Еден човек од Клечовце искочи од дома и кажа на жена само да скокну до грнапче да зему нешто и одма се враќам. Нашла га после три дена у кафану у Орашац, скок у даљ. И одма га заведе во книгу на рекорди. Како води Црногорка секс со мужево? Води, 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 води некое време. Он го стегне и престегне. Води, води, он ужива, води, води. Он го вара. Едно време брише му га зној од чел и вика: „А, јадни мој човече, шта се ти умори? Е, шта би ја сад дала да те могу замиенит.“ Џе ми би био крај? А он вика: „Ту би ти био крај.“ Туго, жено! Што е, бори? Еве сега читам. Алкохол био многу штетен. И еве, многу луѓе умреле од него. А бори, ајде тамо, ако сакамо само од инат да зборимо. Па алкохол да не е био, мори, колку деца не ќе су се родиле. Бриши тамо. Гледај, гледај, не шляпај глупости. Највише смртни случаи у Европа има од алкохол. Баш ме брига мене за ту Европу, чули? Јас сум од Македонија, Европа, Европа, што и такој Бугарин ни ставива тој вето ли се вика за Европу и сега Европа, ахаха, тако блиско, а тако далеко, е. Како блиско, тако далеко, далеко, мари, у џум, куде е тамо? Како, мори, далеко, ќути, а таман си мислеше Париз, Барселона, Лондон да виду, бре, толку е блиско, а? О, море, ти си била скроз забегана. Зашто? Како, мари, блиско? У џум тамо далеко. Па ми се чини најпоблиско, мари, тој твој Лондон. А, мори, ти ли се најде да ми делиш мене лекција по географија? Како може Месечина да биде поблиско од Лондон, неписмена една? Ја не сам неписмена, него многу сам начитана. А чекај, ја да те прашам тебе нешто, госпоѓо. Прашај. Појдеш да идеш ти у клозет у двор, навечер у сред ноќ. Кад подигнеш главу нагоре, што видиш, Месечину или тој твој Лондон? Па нормално, Месечину, и? И што е поблиско, Месечина што се гледа или тој твој Лондон што га нема нигде, а? Ај, мори, ти штом си толку начитана и знаеш географија, кажи ми ти на мене, дали е земја плоча или округла, а? Па нормално дека знам, плоча. Е, ете, ништо не знаеш. Е, мори, ти по една, округла е земја. Да, мари, округла. Па нели има вода, па има земја, па има вода, па нели истече, мари, тој, жено. Ништо не разбираш. А, мори, има тој гравитација има, мори, од тој не. И што? Па за тој не се меша вода и не пада. Ја не се разбирам у тој твој гравитација, ама што сакаш да кажеш, дека врти се земја? Па врти се нормално. Е, туј те чекам, тој не е нормално. Ако овдека земја, овдека вода, и кад ќе се врти земја, кал, госпоѓо, кал. Кога донесесте ви селјанки од село? Селјандура една, чек да ви сооблече. Да, мори, собула си се, мислиш кал да не си ми онела. Оди, обуј се, молим те. Ау, ама смрди. Не ми збори, молим те, од уста ти смрди. Чека, мари, па ми ги зуби њекња. Не знам, кад си, осеќаш се. Ете така, значи, покажавме заби што ми се допаѓа, за да не изгледаме како штрби баби и да се види дека имаме троја заби. Јас малку и повеќе. Заби ко тараби. Да, кога ќе ги видиш, не знаеш дали да се смееш или да шутираш слободен удар, како жив зид се. И ми се допаѓа тоа што конечно научивме да кажеме некаде и некому не. Па така е, мора да се научи. Еве, на пример, ако те праша некој да ти досипам уште една ракија, ти ќе кажеш: „Може, зошто да не?“ Е, па навистина, зошто да не бидеме тука и следниот викенд на вашата омилена телевизија, а? Вие чекајте не. А сега, чао, не? Да, да, чао, чао на сите. Ништо, бе, што направи? А што бо те, по, по. Епа, сакната му како беше? Па ми кажа дека ќе ми направи куќу за Може, може. Дека мене ме зеза и ја цело време мислам дека мене ме зеза мозок. Брат за прат. Ако сакаш, само оди имат, имат. Имат да Имат, немат. О, сестро. Еден пут. Зашто у њума имало највише фрлени фрижидери, бе, како може од фрижидери да бидат најтопла, бе? Шпорети, сељо. Збор ти се да! Е, па служиш, служиш! Јали, два пута тегли. Две тегли, бе. У еден кревет ги боли, а у друг ги боле. Па нели ги е боле, штом не ги боле. Тај твој Лондон, знаеш ли колку е далеко? Не беше такој. Не беше, жане ти.